Јас сум Јовица Страшевски, значи еден од кандидатите кои успеа да собере 30 потписи за да учествува на престојниот конгрес кој треба се одржи во Валандо. Со оглед на новонастанатите состојби во партијата и со покренатата иницијатива на за одлагање на конгресот, која лично не ја поддржувам, сакам да кажам и јавно пред македонската јавност да видат сите дека ги имам собрано сите потписи. Еве ги тука сите поддржувачи, значи, што ме поддржуваат. 33 потписи имам собрано како кандидатура за председател. Лично посетив дел и од обштинските комитети, и од местните комитети низ државава. Честно, легално, сакам да се заблагодарам на целиот мој тим, кој ми даде поддршка, да ги собереме сите потписи и да легитимно да излеземе на конгресот. Со оглед дека се покренува една иницијатива која за мене не е добра, не води кон добро во партијата, не води, води кон раскол и кон растојување на партијата, ја вчера се огласив на мојот Facebook профил и кажав дека доста е од се и повикав на обединување. Искрен да бидам, доколку сите кандидати излезеа и се пријавеа на овој конгрес кои беа споменувани во медиумите, мислам дека не е таква состојбата како што некои сакаат да ја прикажат. Односно, доколку сите излезевме, гласовите ќе беа разделени, расцепкани и секој имавме под еднакви шанси да настапиме. Со оглед на тоа дека другите кандидати се откажаа, причината за која се откажаа ќе се ги прашате нив, јас во интерес на партијата во која членувам долги години, во интерес на единството, во интерес на слогата, во интерес ВМРО-ДПМНЕ да излезе посилна и да победи на наредните предвремени парламентарни избори, кои се надевам дека ќе бидат наскоро. Иако ги собрав 30 потписи, ја давам поддршката за конгресот да се одржи, нема да ја поднесам денес кандидатурата, од проста причина што не сакам да правам дополнителни раскори во партијата и заедно со мојот тим одлучивме заеднички, значи, да дојдеме на конгресот и да учествуваме легитимно. Како ќе биде нашето гласање на конгресот, ќе зависи од тие што ќе се представат кандидатите и каков печаток ќе ни остава.